Добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал УС. Денеска во градот раздвиженост и растрчаност. Се правеа последните подготовки за новогодишната вечер. Камерата регистрираше дел од атмосферата. Почитувани граѓани на Република Македонија, на прагот сме на новата година. Тоа е можност да се подсетиме на успесите што сме ги постигнале, предизвиците со кои сме се соочиле, но и да бидеме благодарни за нештата со кои сме дарувани. Љубовта на нашите најблиски, топлината на нашите домови, мирот, безбедност и сигурноста на нашата татковина Македонија. Ова е време на обновена решителност, оптимизам и надеж. Време на солидарност и милосредност кон помалку среќните и кон изнемоштените, но и време на благодарност кон храбрите чувари на нашата безбедност, поради кои и вечер во Македонија може мирно и безгрижно да прославува. Драги сограѓани, како држава славевме победи и се соочувавме со падови. Бевме признавани, но и блокирани. Но најважно од се, остануваме доследни на вистинските вредности и упорни во остварувањето на нашите праведни цели и стратегиски определби. На тој наш пат не смееме да заборавиме дека каква Македонија ќе градиме, таква ќе ја имаме. Затоа во се што правиме, да го вложуваме најдоброто од нас, како родители, деца, соседи и пријатели, како учители и ученици, работодавачи и вработени, да бидеме полни со љубов, жедни за знаење и посветени на успехот. Да останеме верни на вековната традиција на соживот преку меѓусебно разбирање, прифаќање и почитување. И најважно од се, да се престигнуваме во добрина. Им посакувам на сите граѓани на Република Македонија, во татковината, но и надвор од неа, среќни и радосни новогодишни и божикни празници. Среќна и берикетна нова 2014 година. На крајот од календарската година, традиционално новогодишно обраќање за граѓаните на Македонија имаше председателот Ѓорѓе Иванов. На крајот од тековната година, општина Кучани организираше коктел за вработените во администрацијата и во институциите, што се под нејзина надлежност, како и за граѓанските здруженија. На свеченоста беа доделени и награди за најуспешните. Локалната самоуправа и градоначалникот Димитровски организираа предновогодишен коктел за своите вработени. Традиционално, во опуштена атмосфера, се направи кратка ретроспектива на годината што измина, а беа доделени и награди за оние кои посебно се истакнале во своето работење. Годинава признанието за неуспешен пожарникар му припадна на Горан Георгиев од Кочанската противпожарна единица, иако според градоначалникот и другите припадници на единицата работеле на висина на својата задача. Најдобриот пожарникар од општината доби телевизор, зашто тој се заблагодари и рече дека 2013 била со голем број интервенции. Највпечатлива интервенција ова година за територијалната противпожарна единица беше во април месец, бидејќи имаше многу пожари. Исто така летниот период бевме доста ангажирани. Лично јас како командир на смена и мојата смена имавме техничка интервенција во која морав да го вадам мојот најблизок пријател. Имаше давеник и тоа е една од најтешките мои интервенции ова
година. Георгиев рече дека годината што изминува ќе ја запомни по тоа што тој и неговите колеги имале над 220 интервенции, а 60 од нив биле со пожарникарите од неговата смена. На предновогодишниот коктел награда доби и Горан Ивановски, вработен во општинската администрација. Во образложението за признанието, градоначалникот Димитровски рече дека во општината имало и други добри работници, но годинава одлуката паднала токму за Ивановски. Проблеми нормално, како и секогаш има повеќе, трудиме се да си ги исполниме задачите и да ги решиме проблемите што ни ги дават према општината нормално. Малку сум изненаден за наградата, среќен сум воедно. Ќе се трудам и понатаму да ги исполнам задачите и обврските што ми ги дава предпоставените и што сум одговорен према општината. Признанието за најдобар работник во општинската администрација годинава се додели за прв пат, а намерата е таа да стане традиционална. И законот за државни службеници предвидува такви можности и ние се одлучивме како новина да го воведеме во функционирањето на јавната администрација, односно на државната администрација, се со цел да го истакнеме залагањата на одредени работници во текот на годината. Успешното нивно работење да го одбележиме и да ја одадеме едно признание. Апостолов рече дека наградата треба да биде стимул и за останатите вработени да ја добијат, а таа е парична во висина од 6000 денари. На предновогодишниот коктел беше упатено јавно признание за досегашната успешна соработка со председателите на урбаните и местните заедници од општината, како и на представниците на повеќе граѓански здруженија. Стопанска банка пријатно ги изненади лицата корисници на народната кујна. Им додели пакети со храна и основни намирници за скромен помин на новогодишните празници. Основни прехранбени производи за корисниците на народната кујна од Кочани, подарок од Стопанска банка. Вкупно 46 пакети беа доделени на лицата кои секојдневно земаат по еден оброк од народната кујна во Кочани. Ова година е донирано Стопанска банка до преку центрите за социјална работа до корисниците на народната кујна. Прехранбен пакет има зејтин, брашно, основните намирници, зејтин, брашно, млеко, месо и други, и шеќер, значи основните намирници да и они имаат пристојна нова година колку може да имаат. Корисниците на народната кујна беа пријатно изненадени од пакетите од Стопанска банка. Ја искористија средбата со директорката на Центарот за социјални работи да ги искажат своите проблеми со кои секојдневно се соочуваат. Си посакаа поуспешни денови во новата година. Пазар на можности и новогодишна приредба организираа учениците и наставниците од основното училиште Малина Попиванова. Собраните средства ќе бидат употребени за промена на осветлувањето во училиштето со економични светилки. Повеќе од 100 ученици учествуваа во новогодишната приредба на основното училиште Малина Попиванова, која поради големиот интерес и преполната училишна сала беше изведена 2 пати. Во приредбата учество зедоа учениците кои членуваат во секциите како и хорот на училиштето. Картите се продаваа по символична цена од 20 денари. Собраните средства ќе бидат употребени за промена на осветлувањето во училиштето со економични светилки. По завршување на приредбата на вториот кат од училиштето, учениците заедно со наставниците организираа пазар на можности. Интересните и креативни изработки, новогодишни украси, елки и дедомразовци може да се купат по цена од 30 до 100 денари. Собраните средства од пазарот на можности ќе бидат наменети за промена на осветлувањето во училиштето. Секоја година се зголемува бројот на ученици кои сакаат да ги изучуваат странските јазици. Интересот е голем за изучување на грчкиот јазик, истакнуваат од училиштето за странски јазици и лингвиста Академија, кои подготвија новогодишна приредба и наградна игра за учениците. Од година во година расте бројот на ученици што сакаат да ги изучуваат странските јазици. Особено интерес има за изучување на грчкиот јазик, истакна од училиштето за странски јазици и лингвиста Академија.
Имаме голем број на членови на изучување на сите јазици, англискиот, германскиот, во подем италијанскиот јазик и секако и грчкиот. Оваа година имаме многу посета и на грчкиот јазик. Година Лингвиста академија им приготвила учениците на овогодишна наградна игра и можете да забележите од атмосферата дека се е прекрасно. Исполнети се нашите очекувања, учениците се задоволни. Дедо Мраз ги влечеше наградите, а сите ученици со нетрпение очекуваа да го слушнат своето бројче во наградната игра, што училиштето за странски јазици го организираше на последниот ден од старата година. Извлекувањето на наградите од новогодишната наградна игра беше проследено со караоке шоу, на кое учениците го покажаа својот талент. На завршната приредба учениците ги поздрави и Дедо Мраз. Сакам да ги поздравам сите дечиња, да им ја честитам новата година и да ги посакам све неубаво во детството и во училиштето. Праксата на организирање на вакви и слични креативни новогодишни извлекувања на училиштето за странски јазици и Лингвиста академија ќе продолжи во иднина. А сега малку за поведрата страна на секојдневната наша работа. Во текот на изминатата година во редакцијата на Канал 8 имаше згоди и неизгоди, мали грешки и смеа што гледачите не можат да ги видат. Пред новогодишната атмосфера во вестите ќе ја подгреваат нашите гафови. Овај се смее, извини. How do I live without you? Може ли? Бушавале су многу, не? Многу ме навитка, ајде. Пријавите за прекувремена работа, ноќна смена и работа на државни празници за своите вработени Кочанец кој подолго време полицијата го барала со потерница е уапсен на Ето, тоа се дешава. Време е на 2 месеци пред новите локални избори да се даде отчет за сработеното и она што се очекува во иднина доколку повторно Добро вечер. Пред 4 години кандидатите за градоначалници во микрорегионот и во сите општини во Македонија ја побараа поддршката од граѓаните за градоначалници. Што зборува? Ајде, ја не сум лектор. Ајде. Ово па само испаѓа. Еј, сапа и двете испаднаа. Најдобрите надпреварувачи од општинското детски семафор глупости да организира годишно собрание на кое ќе поднесе глупости. Вести на Канал 8, добар ден. Глупости. А тие са песни поубави него вие сега. Глупости. Досадни вести. Екипите на Осогово и Агрос Грдовци продолжуваат со одигрувањето на контролните надпревари во Чешиново. Никош не ми се во случило. Чуварот на мрежата на Осогово во пролетниот дел од минатото првенство Душан Павлов со своите одлични одбрани. Никош не ми се во случило. Обидите за заживување на киноприкажувачката дејност не ги засега. Никош не ми се во случило. Со тебе не, овај ден. Не кажувам веќе ништо. Оти намерно ми правите ово.
Така ле? Не. Така ле? Не. Временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Останете со не. Ето тоа се дешава. Но не грешевме само ние. Имаше забавни моменти и во контактите со граѓаните. Следува она што обично на монтажа се сече, а за вакви пригоди е добре дојдено за рубриката Гафови. Еве што не можеа да видат гледачите, а го кажа нашите сограѓани. Господи, јас се извинјавам, ја од телевизор не улевам. Така, ще погоди. Може некој со зависне образи газ, може ли? Това е павиц. Сам некој не мисле. Сам да ми извинеш, ти стоте зависи имаш образи газ. Сам мислиш што е работа. Ако е вештачка вилицата, а? Така, ще погоди. Аз викам Милчо Костадиновски од Виница, 37 години, оженет, моментално со председател на пчеларско дружение Матица од Виница. А да не ме е предал некој? Не може некој да ме е предал мене? Не, ја општо питам. Абе, ние например на Далаверо со комшијата, баш викам, не може да е тоа. Не може да му апсате. Не. У затвор до сега не сум одел. Полицајц не е доаѓал. Шумар не е доаѓал. Осем поп што доаѓа кај мен, друг не доаѓа. Не дојде скоро. Тај нека мислам малку што е, пошто му кажем. Ово тегнати што е за велисте, тоа волника ти тегнати. А за ово нека мислам, секој привет држава, било секој гранин на Македонија нека мисли што е работа. И ти, ја и секој. А ти шараш? Шарам, барам, ја тоа знам што е, тоа нека си помисли. Не, ти шарал ли си? Шараш ли ти? Па си моја работа. Тоа секој те си помисли, тие работи што е. Шарам, барам. А бараш ли? Барам. Јас сакаше на жена за колам. Там доле кај таа државната куќа. Фанала дојде кај мене, вика дедо да се наклона малку, вика, врне дош. И она доваѓа, ја уведам там по тараста на сушина, она вика да идем унатре. Улаву унатре и вика запали го одино, ќе даше на ракија, да дојде две. Фанала земала ме транзистор, ставила го на едната торба, излава, ќе си оде, за кочаник иде. Ја тамо, вамо, ајке продавница, нема ја. Трчам там до околната, крајната куќа на селото, зимам ножо, фаќам ја тука и напрчам ја на асфалта. Напрчија на асфалта да колам еден, фана ме за раката. Немој шокиро, вика, што ќе направиш? Ќе уништиш, вика, зашто? Се ќе дое милицијата, вика, ќе те затворат. Не бе ќе колам, ама зема ми не може ништо. Мирно село е, Спанчо? Помирно, не верувам да има на друго место. Јас сум 58 години. Ако пупци ќе ја реалт, што викат германците. Ама, и ја ни бајбен, тука не ми се живее, те кажам, на стари години ми се оду в Германија. Што порачуваш ти, што да направи? Па да направат. Да направат. И за крај спортот во 2013-та. Просечна година со индивидуални изблици, вредни да бидат запаметени. Нова година не е најдобро време за правење објективен пресек на ниту еден план, па ниту на спортски. Под новогодишниот сјај, спортската реалност не е најсјајна. Без заинтересирани спонзори, без долгорочна визија, форсирање вистински или божемни брендови, не може да се очекуваат резултати. Ако фудбалот е најпопуларната споредна работа на светот, а машкиот бара огромни вложувања, тогаш образот на кочани го обелиат девојките. Квалитетот е таков каков што е, но постои еден ноторен факт. Фудбалските клубови од општината ЖФК Кочани и ИДНИНС се најдобри во Македонија, па макар тоа бил и женски фудбал. Осогово преживува како пациент со тешка дијагноза. Рехабилитацијата ќе трае и во 2014, а веројатно и подолго.
трети и втори лиги, општински лиги, младински. Тоа е рангот на кочанскиот спорт во повеќето екипни спортови. Во 2013-та, футсалот се промовираше во Кочани со солидна база за повисоки дострели. Кога се индивидуалните спортови во прашање, приказната е поинаква. Има успеси подпишани со име и презиме. Во карате Мартин Стоименов и Адил Мехмет, во гимнастика Ненад Атанасовски, во кошарка Дарко Соколов, без оглед што македонската репрезентација ја фрли во депресија цела нација по настапот на Евробаскетот во Словенија. И накратко, тоа е компетитивноста на кочанскиот спорт во национални рамки. Предстои цела година за потврдување и докажување, особено за помладите. И година на размислување, дали вреди да се инвестира во спортот, а зошто не и преиспитување на одлуките. Новогодишните вести на Канал 8 завршија. Среќни празници ви посакува редакцијата на Канал 8 телевизија.